Točno je 18 časot i 51 minuta počitovani. Ја следите емисијава на македонски корени со вашите домакени Јони Бети Треновски. Наш ној и ваш гостин е господинот Кирил Барбарев, универзитетски професор при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Се занимава со воспитно-наставни системи и предава по предметот методика на настава, а во последно време и активно вклучен во работната група која работи на концепцијата за најавените реформи во основното образование од страна на владата на Зоран Заев. Во овие моменти го покануваме господинот Барбарев да ни се придружи во студиово на Македонски корени преку видеолинкот. Верувам Да. дека се е во ред, се слушаме. Господине Барбарев, добро ви утро и добро ни дојдовте на Македонски корени. Добро утро и добро вечер на сите македонци во Австралија и на сите кои што ја следат вашата програма. Навистина ми е многу драго што еве сум гостин за прв пат, имам едно вакво искуство да зборувам на граѓаните од Македонија кои што живеат во Австралија и кои што насекаде ја слушаат вашата емисија. Многу ви благодарам. Имам Добро задоволство. ви утро и од мене, господин Бабареев. Ви благодариме што ја прифативте нашава покана. Со задоволство за темите кои што ни се многу важни, особено образованието. Темата за која ќе разговараме е новиот концепт на реформи во основното образование, со акцент на историјата. Пред да преминеме на темата, поточно на прашањата, кои ќе произлезат од најавената тема, сакам да разјасниме неколку работи. Како што веќе најавивме, вие сте дел од работната група која работи на концепцијата за најавените реформи во основното образование. Кој ве покани? Кои беа критериумите за да се биде дел од оваа работна група? И уште едно прашање кое и не мора да го одговорите ако не сакате, а тоа е дали сте член на СДСМ или на некоја партија која е коалиција со СДСМ или пак на било која друга политичка партија? Значи, не сум член на ниту една политичка партија, никогаш не сум бил член на ниту една политичка партија. 15 години работам на Факултетот за образовни науки, Педагошкиот факултет во Штип, на почеток беше под Универзитетот на Светите Кирил и Методи, со основањето на Универзитетот Гоце Делчев, припадна на овој универзитет од 2007 година. Значи се занимавам сериозно со образовни и со образовни политики, немам никакви учества во никакви политички проекти и ова го чувствувам како мој придонес, како граѓанин на оваа држава, да помогнам со целокупното знаење кое што го имам за подобар воспитно-образовен систем. Ме покани Бирото за развој, ме покани Министерката со решение, ме прашаа дали ќе се согласам да влезам во работната група, прифатив како што би прифатил и било кој друг, кога би бил министер или било која друга политичка партија за темата за која што мислам дека ја разбирам и можам да зборувам. Ви благодариме на ова што го разјаснивте. Сега повеќе знаеме како ќе го водиме, во кој поглед треба да го насочиме нашиот разговор оваа вечер. Господине Барбарев, бидејќи вие заедно со тимот работите на оваа нова образовна програма, за да навлеземе во темата, кажете ни, односно објаснете ни, што предвидува најавениот нов концепт во основното образование. Така. Значи, на почеток сакам да ви кажам, ете, како дел од работната група, и јас денес ке зборувам од името на работната група и ке се обидам да ја представам целокупната слика, што е тоа што во изминатите 4 до 5 месеци, како еден тим од 20-тина луѓе работевме, многу студиозно, многу сериозно, направивме анализи на се тоа што е состојба во нашиот воспитно-образовен систем, тргнавме од реалноста, успеавме да ги нотираме сите оние недостатоци кои што постојат во нашиот образовен систем сите овие 20 до 30 години и да тргнеме со една концепција која што всушност самиот збор концепт концепција значи зачеток на една идеја, значи тоа е еден основен документ кој што се уште е во драфт верзија, кој што се уште се подготвува, кој што се уште нема финална верзија. И ние тргнавме од сето на кое што е всушност
предизвик на современиот воспитно-образовен систем, на новото училиште на 21. век, на еден нов македонски образовен систем, кој што во овие 30 години има многу предизвици, многу недостатоци, многу политизација. Тоа е еден исполитизиран систем во кој што има повеќе од половина милион граѓани директно и индиректно вклучени во нашиот образовен систем. И нашата цел како работна група беше да тргнеме од потребите на децата, од потребите на учениците, не од потребите на никој друг, бидејќи системот постои за учениците. Врз основа на сите анализи кои што ги правевме во компарација со други воспитно-образовни системи, врз основа на реалноста, на контекстот во кој што живееме и на се тоа што ни се случува, ние се обидовме и дадовме еден предлог документ за основно образование, една нова концепција, која што внатре се надоврзува на она што е традиција на македонскиот образовен систем, но и тргнување во едно ново светло. Само за почеток би сакал да ви кажам дека состојбите со македонското образование се поразителни веќе подолг временски период. Верувајте дека станува збор за многу сериозни проблеми од повеќе аспекти, но она на кое што ние работевме како педагози, како психолози, како колеги е дека учењето, начинот на кој што се учи не дава резултати. Сите резултати на нашите ученици на меѓународните тестирања се навистина многу слаби и ние се движиме некаде во помеѓу последните 10 до 5 држави во светот во оглед на тоа што е јазична писменост, што е математичка писменост во делот на науките и сите тие истражувања кои што се прават во средното образование со 15 годишниците, но на ПИСА испитување, на кое што Австралија ми се чини е на многу високо место, всушност кажува дека енергијата на државата, младите луѓе, сите тие кои што денес се 15 години, за 10 години ќе бидат енергијата на државата, бидејќи тие ќе бидат идната администрација, тие ќе бидат идното здравство, тие ќе бидат идните професори, тие ќе бидат на крај, ако сакате, идните политичари кои што ќе ја водат државата. Нашите резултати од тие истражувања, идните инженери, бизнис сектор, се навистина многу поразителни. Ние како работна група тргнавме на тој начин. Ние тргнавме како да го подобриме учењето, да ставиме фокус на учениците, да се подобри системот преку национални стандарди. За прв пат документот тргнува од сериозни национални стандарди кои што ќе влезат како компетенции, како излезни резултати кои што се дел од Советот на Европска унија од 2018 година. Значи тоа е кратко само еден опис. Исто така тргнахме од моментот дека нашите ученици 900 саати имат помалку време на престој во училиште по споредба со децата од земјите на ОЕЦД. Вие добро знаете дека во добро развиените земји децата пристојуваат во училиштето подолг временски период, не само додека трае наставата од 3 или 4 часа. Значи сега е земено тоа во предвид, зголемено е нивото на престој на учениците, дадена е по-голема автономија на наставниците. Значи анализиравме што е тоа што бараат наставниците подолго време. Значи тоа дека во јавноста е пуштена, бидејќи концепцијата тргна многу несрекно, за ова што го спомнавте вие, во еден многу несрекен момент за Македонија со прашањето со Бугарија, всушност направи да не може да се види големината на документот. Документот ќе добие меѓународни рецензии и доколку се постигне консензус, јас искрено се надевам и верувам дека овој документ, дека оваа концепција, која што треба да се реализира во следните 9 до 10 години, значи тој документ нема да стартува од септември со сите 9 одделенија во македонскиот систем, туку идејата е да стартува со првото и може би со четвртото одделение, па после 2 години со првото и со второто одделение, па после 3 години со првото, второто и третото одделение, па после 4 години со првото, второто, третото и четвртото одделение и во период од 5 години до 8 до 9 години, значи да се затвори еден тој цел систем, каде што во меѓувреме ќе се работи континуирано, ќе се прават обуки со наставници, ќе треба да се опремуваат училиштата со лаборатории, ќе треба да се зголемува статусот на наставникот со повисоки плати, ќе треба да се подобруваат педагошките факултети каде што се креира наставниот кадар. Така да верувајте дека станува збор за многу сериозен документ и од тој аспект јас како професионалец тргнав да дадам свој придонес за еден подобар македонски воспитно-образовен систем. Ете, на кратко, ако успеав да ја доловам ова што треба да биде големата слика како тргнавме како работна група.
Odlično ova go obrazloživte. Može bi, tada će postaviti neko prašanje malo pokasno, da vidimo kako ponataka kje se odviva razgovorot. Rekov me deka bi sakali da se zadržime povekje na istorijata. Pa во наредниве минути, како што реков дека сакам да ставиме поголем акцент на историјата со цел да видиме дали овие реформи кои ги најавува владата на Заев преку Министерката за образование и наука носат по квалитетно образование или пак намерата на оваа власт е нешто друго. Вашето прашање е веројатно околу темата историја. Се ќе произведе прашањето, сакам само да вовед малку во прашањето, да, доколку ми дозволите. Најавените промени во образованието од страна на владата на Заев предизвика бујни реакции, вие веројатно слушнавте и во вестите. Посебно жестоки се реакциите за најавената промена по предметот историја, која предвидува историјата да се укине како засебен предмет и да влези, односно да се интегрира заедно со уште неколку други предмети од обштествени науки. Со ваквиот најавен нов образовен систем се наметнуваат многу прашања, но јас би издвоил две. Кој е мотивот спрема вас за спојување на предметите, бидејќи министерката најави на неколку пати дека ќе ги спојува предметите, и зошто ова сега се прави во овие моменти кога, како што и вие напомнавте, македонската историја, македонскиот јазик и македонскиот идентитет се безмислено нападнати и неосновано оспорени од соседите пред се од Бугарија и од Грција, особено предначи во тоа нашиот источен сосед кој сека како никогаш порано настапува со нелогични изјави и притисоци со негирање на Македонија, македонскиот народ и македонизмот. Завршивте, господине Јон? Да, јас ги поставив тие двете прашања, па сега... Благодарам. Значи, прво, мислам дека во... Сакам да кажам како македонец. Еве, ја многу искрен. Навистина, народ, држава, која што постојано и се негира името, се негира црквата, се негира идентитетот, културата, навистина загрижувањата кои што доаѓаат ги разбираме многу сериозно и не е се исто, се тоа што се случува и времето во кое што тргнува одредени дебати кои што се отвараат во јавноста се со право. И ние тоа го слушаме како работна група и верувајте дека имаме разбирање за сето тоа што се случува. Иако според мене во јавност има комплетно погрешна перцепција за тоа што е целта на реформите, бидејќи политичките случувања со Бугарија се сосема неповрзани со идејата за реформа. Една од причините за интегрирањето на предметот историја со другите предмети, значи не да се укине, станува збор за интегрирање, тој предмет пак ќе си постои во програмата, како што ќе постои географија, како што ќе постои физика и хемија, како што ќе постои биологија, како што постојат и сега. Причината за интегрирање на предметот историја и на физика и хемија, со други е да се намали бројот на предмети, што е од непосреден интерес на ученици. Но таа причина е споредна во однос на посуштествената причина, која што произлегува од потребата да се обезбеди мултидисциплинарно разработување на исти или сродни концепти. Историските настани не можат да се разберат на, без географски контекст. Ниту пак содржините и целите зацртани во предметот граѓанско образование можат смислено да се совладаат, кои се учат изолирано од историскиот контекст. Значи, ние зборуваме за начинот на учење, не за укинување на историја, не за укинување на националните теми за Македонија, кои што постојат денес во учебниците. Тие пак ќе си ги креираат историчарите и експертите по историја, кои што ќе доаѓаат од националните институти. Мултидисциплинарниот пристап помага учениците да ја разберат врската и меѓузависноста на дисциплините, која што постои во реалноста, да комбинираме знаење и вештини кои што всушност стекнуваат преку согласување на учење и знаење. Знаете тоа како во една емисија јас се обидов да го представам.
Например, едно чоколадо, кое што го произведува некоја фирма во Швајцарија. Сме се прашале ли зошто, например, ги имаме сите ние тие производи, а не можеме да го направиме тоа квалитетно чоколадо. Значи, кој ќе зборуваме за темата, ние сакаме децата да разберат од каде доаѓа млекото. Зошто имал некој инженер да направи таков квалитетен производ, а ние немаме таква фабрика и такви инженери да направиме таков квалитетен производ, па да го продаваме како македонски производ во светот. Значи, станува збор за децата не да ја гледат само последицата, туку да тргнуваат од причините. Тоа толкување на современата педагогија тврди дека без поврзување на содржините и реалноста, учениците не може да ја увидат релевантноста и корисноста на она што се учи. Ние зборуваме за функционално знаење. Она што исто така сакам да го кажам, бидејќи многу емотивно ги доживувам сите тие теми кои што се случуваат и верувајте дека не ми е се исто кога некој ќе каже вие сте во укинувате предметот, вие сте предавници, ќе го направите ова. Значи, верувајте дека работната група и сите членови на работната група, независно од нивната потесна стручност или етничка припадност, се многу загрижени за идентитетските прашања поврзани со историја и јазикот, кој што сосема неоправдано и неосновано ги наметнува Бугарија. Сите членови на работната група се доживуваме како патриоти, загрижени за иднината на нашата држава. И токму од патриотизмот и загриженоста за државата произлегува потребата за подигање на квалитетот на образованието на идните генерации граѓани, што може да се оствари исклучиво преку коренити промени во постојачкото образование. Коренити промени значи деполитизација на системот внатре во овие 30 години. Образованието во овие 30 години е оставено на маргините. Значи, во спорот со Бугарија и во спорот со некои други земји на овие прашања, одговорноста за водење на битката за заштита на идентитетот на македонскиот народ е во раците на политичарите, кои мора постојано да ги имаат на ум како потребите и стравувањата на народот, така и последиците од нивните политички одлуки. Ние како работна група верувајте дека овој концепт на интеграција, не на отфрлање на историја, не на отфрлање на физика, не на отфрлање на хемија. Не. Погледнете ги анализите на најголем дел од земјите во светот, ке видите дека станува збор за сличен, дури некаде и еден идентичен концепт. Тоа се примерите по кои што тргнувахме. Денес во нашиот образовен систем има 15-16 предмети едно дете во 5-то, во 6-то одделение. Торбата на едно дете во 3-то одделение е 10-12 килограми што е носи на училиште. Ние зборуваме за поврзување на теми кои што се многу важни, кои што ќе излезат, ако го учиме од Оманското царство во некој период од нашата основно образование. Не само да го учиме од Оманското царство од делот на воено-политички аспекти, туку и од делот на културата. Што тие 500 години направило за културата во Македонија, за храната во Македонија, за менталитетот, за традицијата, каде ги ние ноги, за говорот, за јазикот, како ги ние тие поврзуваме и ногиаме елементи кај нас. Значи, станува збор за коренито реформирање на начинот на учење, не на укинување на предмети, не на отфрлање на национални теми. А дури, ако сакате да ви кажам како представник на работната група, ова кое што треба да тргне, учебниците ќе остануваат во следните 4 до 5 години, бидејќи наставните програми ќе се менуваат година на година. Ние не го менуваме тоа сега од септември, па некој да рече, вие го променивте историјата и сега ќе се решува бугарското прашање. Значи, тоа ќе оди така сукцесивно, последично, што одредени теми на децата кои што денес е 5, 6, 7, 8, 9 одделение, со доколку се прифати концептот, тоа би се менувало многу побавно од тоа што некој мисли. Така да, но за тие теми ќе зборуваат, ние имаме средба, закажана и со историчарите, и со представници од Македонската академија на науките и уметностите. Од друга страна, ова е драфт верзија, значи, ние само го нудиме како предлог обшествени науки. Не е дефинирано тоа, не е променето. Дебатите сега ќе го врсоснува на оно што го кажуваат сите и загриженоста, ќе се направат со нив средби. Се согласувам дека одредени институции кои што подлежат на тој национален идентитет на кој што се формирани, е важно овие теми од аспектот на јазикот, на историјата, да се размисли, да не се чувствува тоа така во јавноста. Така да верувајте дека како работна група тоа го имаме по предвид и сигурно дека нема да дозволиме нешто за кое што нема да има консензус.
по овие прашања, да си го дозволиме како професионалци, бидејќи јас немам други амбиции освен да најдам начин да помогнам на македонскиот образовен систем во кој што живеам и работам. Ете, тоа се на некој начин размислувањата од кој што ние како работна група и јас како член на таа работна група поеѓам. Господин Бардарев, не знам, може би погрешно ме сфативте, јас воопшто не ве нападнав за оно што работите. И на врпчињата што ви кад ставите, му е јасно дека системот многу години не ни чини. Јас уште за време на моето школување во основно образование си го поставував, и дури во средно, си го поставував прашањето дали Македонија имала своји херои, имала луѓе кои што се бореле за слободата на Македонија, оти тогаш беше, не се учеше воопшто, табу тема беше за тоа. А така, треба... ние не знаевме за многу македонци за кои што почнавме да дознаваме после 90-та година. Вие знаете ли дека денес во нашиот образовен систем децата во 3-то, 4-то, 5-то одделение не ја знаат химната на Македонија? Ние зборуваме за таква интеграција која ќе учам музичко и историја во исти момент да ја спојам таа љубов кон татковината, тој патриотизам, тоа градење на чувство, на заедништво. Значи, таквите моменти всушност можат да направат многу пофункционално знаење, многу поблиско знаење од аспект на она на кое што сега учиме така сепарирано и не можеме да ги поврзуваме нештата. Ние зборуваме за таков пристап на учење. Јас сакам нашите ученици кои ќе одат на надпревар по физика, по хемија, по историја во светот, таму да се пее македонската химна, да ги победиме во тие надпревари. Не да бидиме на предпоследното или на последните 10 места. Значи, ние зборуваме, јас кога влегов да работам, ја влегов со таков ентузијазам и со таква енергија да придонесам за македонскиот систем. Јас сум бил репрезентативец на Македонија во пинг-понг и сум ја представувал државата. И многу добро знам што значи да се бори за држава. Ние во овој момент, како професори, се обидуваме на тој начин да придонесеме за држава. Така, веруваме, да. Ве веруваме во вашите искрени намери, а меѓутоа се плашиме од нешто друго, зашто покасно би проговориле за тоа. Господине Барбарев, рековте веќе за многуте реакции на најавените реформи. Од Институтот за историја на Филозофскиот факултет имаше остри реакции и не сакаат ни да слушнат ако се укине предметот историја како засебен предмет, реагираа на фактот што тие не биле исконтактирани кога се правела припремата за ваквата промена. Од овој институт го отфрлија ваквиот концепт и побараа од надлежното министерство и од владата да го повлечат и да ги прекинат сите активности со предметот историја. Кој е вашиот став и одговор до оваа институција? Значи, јас имам многу колеги од Институтот за историја на нашиот факултет, е професорот Чепреганов, мој колега на факултет на Универзитетот Гоце Делчев, исто така имаме Институт за историја и археологија, каде што имаме колеги, каде што разговараме, пиеме кафе и на вистина загриженоста нивна со аргументите кои што ги дават од аспект на важноста на националниот интерес на историја е многу сериозен, јас го разбирам и го прифаќам. И од тој аспект работната група се уште го нема дефинирано концептот на финалната верзија. Така да јас се надевам дека и ние како работна група на крај брз основа на сетова на кое што доаѓа од Академијата на науки и уметности од аспект на Филозофскиот факултет, се надевам дека ќе се има разбирање и се надевам дека нема да излеземе со некакви решенија на кои што ќе се нарушат колегијалните односи или ќе се наруши нешто кое што некој нема да верува дека тоа е за подобар образовен систем. Така да сосема ми е јасно и јас како човек исто така мислам, може би дека времето во кое што ова се случува, може би ќе треба и ние како работна група на вистина да размислиме со колегите од историја и да најдеме еден заеднички момент на историјата која што би останала и би била значајно место во делот на она што ќе биде наставниот план, бидејќи сега станува збор за основно образование. Основното образование е нешто каде што децата се стекнуваат со основните информации. Значи, станува збор за нешто на кое што на нас никој не ни брани како држава, како систем, доколку сметаме дека ни е загрозена националната историја, утре да имаме специјален предмет по кој што ќе учиме за националната историја. Значи, тоа зависи од нас сега внатре како општество.
но исто така е важна и културата на комуникација, дали ние имаме доверба, бидејќи ако денес работат 20-тина луѓе во една ваква програма, работна група за подобар образовен систем, утре ќе работат други 20 луѓе, пак од нашиот образовен систем, ќе работат на некои други теми во средното образование, на некои други теми во високото образование. Ние мора да најдеме начин да имаме доверба едни кон други. Ако е загубена довербата, јас прв ќе се повлечам од работната група и кречам во ред, не мора да оди ова вака ако нема, ако не можеме да видиме разбрани заради контекстот, заради околностите, заради времето, во ред, се повлечам, нека дојдат други луѓе, нека работат, нека се смири ситуацијата, може би треба подолго време да се објаснува целата работа. Но верувајте, ве убедувам, имам сите документи анализирани во земјите на Европската Унија, во Соединетите Американски држави, во Австралија, во Азија, во Русија. Погледнете ги нивните планови и програми, мислам дека на многумина луѓе ќе им стане јасно за што станува збор. Значи, не станува збор за никакви тенденциозни намери на некоја од работната група за задоволување на некои политички интереси. Некако чувството после се тоа што се случува на вистина ми поставува и на мене многу прашања како понатака би се вклучувал во некакви активности поврзани со било какви теми од аспект на ете свој придонес. Така да, да разбирам целосно, има повеќе нивоа на, на проблеми, на дебати кои што доаѓаат, некаде има аргументи, некаде се лични навреди, лични етикети, така да не ни е исто се на нас и на нас како работна група се тоа што се случува, верувајќи. Господин Барбарев, од она што го пратиме ние до сега барем, немаме сретната дека некој ја напаѓа групата која што работи на овој концепт за историја. Од она што го гледаме, нападите се упатени према Министерството за образование и наука и према владата на Заев. Верувам дека оној само што не знае или што не сака да свати дека во македонското општество е потребно да има промена во образовниот систем, само тој може да нападне, да го нападне искрениот, оно што сака со искреност да помогне во образовниот систем. Реков дека може би ето вие знаете повеќе од нас, рековте дека имате и лични навреди, меѓутоа ето ние немаме сретнато, може би сме биле ето да, заштедени. Добро, ние ги слушаме, знаете, некој ви следиме и социјалните мрежи и гледаме дека, знаете, некој од некои луѓи, од некои колеги сме наречени со, со некои поградни имиња, но во ред, јас нема да ги коментирам сите тие, ќе се заблагодарам на сите луѓе кои што праќаат и аргументи сериозни, ќе се заблагодарам и на тие кои што навредуваат. Јас ќе останам доследен на она на кое што мислам дека можам да дадам придонес за подобар македонски образовен систем. Што точно предвидува концептот за предметот историја во кратки црти, ако можете, мако сте сигнати до тоа? Гледайте, односот од каде тргна работната група? Работната група тргна од односот на учениците кон учењето историја, што за нас беше најважно. Повеќето ученици предметот историја го доживуваат независно од одделението во кое се учи како еден од здодевните предмети. Да, затоа што од нив се бара само помнење на имиња и години што потоа многу брзо се заборава. И сега, сите содржини кои што се вклучени во предметот историја од 6-то до 9-то одделение се повторуваат многу и во средното образование и се предаваат на ист начин како и во средното училиште. И сега, за сите што се разбираат од образование, многу е очигледно дека разликата во предавање на еден предмет во основното и средното не може да биде само во обемот на содржините, не може да биде како на ист начин. Значи, многу посуштествена е разликата што мора да постои во природот на разработувањето на содржините. Значи, дали ме разбирате од, од кој аспект ние пристапивме кон работната, со работната група? Ние зборуваме, знаете, јас живеам во Штип. Сите кои што биле во овој град знаат дека нели Штип е познат по многу работи, меѓутоа ние не знаеме дека во Штип, додека било Отоманското царство, се правеле некои подароци кои што оделе директно во ни сите земји во светот, не знам тогаш кои што ги давале овие султаните, па имало некако пизистен, па се произведувале, па не знам, дошле некои патеписци, па нешто запишале и убаво за овој град,
па нешто останало, па се случувале, значи, имате и, како го викаме ни, ова тврдината Исар, ако сте слушнали за градот Штип, која што е така на, едно, на еден убав рит, кој што е, градот е познат по тоа место, меѓутоа сега да ги прашате децата, да ги прашате и повозрасните во нашиот град, а такви места имате низ многу градови во Македонија. Што се случувало на тој рит? Што е тоа Исар? По што е познат тој град? Каде се учи тоа? Зошто јас не го знам тоа? Или треба посебно да барам некаква литература, а тука е до мене, живеам со тоа? Значи, ние зборуваме како да се поврзи реалноста на историјата со она што е всушност случување денес во, значи, историска важна личност од минатото. Ако го јас учам Гоце Делчев како човек кој што кажал дека светот го разбирам како поле за културе, натпреварување, па тоа е најубавата мисла која што е кажал еден учител, еден револуционер. Мојот универзитет се вика Гоце Делчев. Гоце Делчев станал учител затоа што сакал да направи револуција на умот и срцето и душата на народот, затоа што знаел дека со образованието, со децата, со учењето може да го направи тоа. Затоа тој ја прифаќа учителската професија. Затоа што тој е една од најважните професии како вие ќе го пренесете знаењето, што ќе вградите во умот и срцето на детето, на идниот македонски граѓани. Тие национални чувства на патриотизам, на љубов, на знаење, на чесност, на искреност, на друга култура, на друго ниво на квалитет на живот, на друга економија, на друг бизнис, на друга перцепција на тоа што е државата. Ние зборуваме за такво образование кое што ќе создава генерации на граѓани. Знаете, јас пола фамилија на мене ми е и во Австралија. Јас ги имам истите права да почнам да работам во Австралија кога и да решам да дојдам. Значи, јас останав тука затоа што сакам моето дете, ете, да придонесам како професор, моето дете да учи во едно ново македонско училиште и децата кои што доаѓаат во соидните генерации. Тука станува збор за еден таков момент на трансформација на нашето општество и на нашата држава, кој што е многу потребен, кој што е многу важен, и вие не можете преку ништо друго да направите трансформација ако не го фатите образованието. Честа на идниот судија, на идниот доктор, на идниот професор, на идниот политичар тргнува од тоа низ каков квалитетен образовен систем тргнал еден ученик. Значи, тоа се, како да кажам, мојот ентузијазам. Значи, верувајте дека ние како работна група немаме хонорар. Ете, и тие прашања се поставија, дека ние сме сега премногу платени, дека имаме... Не сме платени. Јас го работам ова волонтерски. Ке мора да побрзаме со прашањата? Да, повелете. Господине Барбарев, се плашите ли од помислата дека со ова ќе се заведе јавноста, бидејќи мнозинството ќе ви поверува во вашите искрени намери за подобрување на образовниот систем, а со тоа само би се спасила фотелјата на Зоран Заев, бидејќи токму ова што сега го говоревте е една од реформите со која Заев сака да се спаси, да остане на власт со намерата или принуденото да ја дорасцепка Македонија? Почитувана Бети, јас не можам да коментирам политики, никогаш не сум коментирал политики, јас само сакам да ви кажам дека од мојата лична позиција, значи јас ова не го гледам како политика. Значи јас утре исто би се однесувал кога би била и некоја друга партија на власт и кога некој друг министер би ме поканил, доколку мисли дека треба да ме покани да дадам свој придонес во градењето на македонскиот образовен систем. Сето друго за мене е, како да кажам, јас не ги разбирам тие политички релации и одлуки, и верувате дека после овие месец дена кои што се случуваат во нашето општество, на вистина станува на моменти загрижувачко. Како работна група си ги поставуваме тие прашања, дали ние може би во погрешен момент, ете, сега ударот доаѓа, вие шо викате на делот на луѓето кои што пристапиле искрено, а може да бидат разбрани. Јас мислам дека можеме да бидеме разбрани исто така погрешно и веројатно некој го тоа така сваќа,
Но не знам, не можам да ви одговорам на ова прашање некако по-конкретно од тоа, бидејќи немам такви политички релации со луѓето, немам амбиции политички, значи не го правам ова за јас да спечелам нешто или да добијам, туку го правам многу искрено, многу ентузијастично. А сето друго како тој ќе се протолкува, јас не можам да бидам во главите на луѓето како тоа ќе го перцепира. Знаејќи го фактот системот како систем не создава по образовни ученици, туку наставниците и професорите, не може да се бара вината кај учениците, нели? Вината е кај наставниците и кај професорите. Не реков дека вината е кај наставниците. Гледајте, недовербата во нашето општество е предолго заради тоа што на вистина многу реформи кои што тргнале не завршиле така како што биле објаснувани на назад. Биле парцијални, биле политизирани и се уште постои огромна политизација во системот. Значи, но тоа не е прашање на кое што јас и вие можеме да го решиме. Не се виновни наставниците. Системот нема стандарди. Значи, не може истите тие граѓани за кои што ние тука си навајгаме за белешка едни со други, кога ќе отидат на некој во некоја друга држава, веднаш се прилагодуваат на тој систем. Затоа што има стандарди. Ние не сме изградиле систем на стандарди. Не сме изградиле систем на критериуми, на вредности. И тоа тука мора да го направи политиката, која што за жал во овие 30 години, без исклучок, го политизирала тој систем. Значи, тука имаме ситуации во кои што на вистина разочараноста во фелата кај наставниците е понекогаш загрижувачка, е оправдана. Тие луѓе се луѓе кои што исто така имаат скромни примања, кои што сакат да направат нешто од тоа на кое што го може, кои што многу ресурси си ги носат од дома за да реализират еден наставен час. Значи, опремувањето внатре, условите за работа се исто така во делот на оваа концепција сериозно поставени. Значи, во какви услови ке работи еден наставник? Ние уште во оваа држава поставуваме прашање дали ќе има грејење во спортската сала, дали ќе има топла вода во чешмата, во тоалетите кај децата. Па верувајте, тие прашања се одамна завршени во образовните системи. Значи, тоа не се прашања на кои што ние треба да разговараме. Ние зборуваме за концепт во кој што во едно училиште ќе имаме сега и училишен хор, ќе имаме училишен театар, ќе имаме отворено училиште во кое што и во сабота и во недела ќе се случуваат некои вон наставни активности, дека училиштето треба да биде најубавото место во еден град, дека бизнис заедницата мора да го помага училиштето. Вие имате концерти за кои што се собираат по 50, по 100 000 евра за некој концерт во септември, за некој настан во градот, а никогаш немало таква акција да собереме средства за подобро училиште во градот, или за подобар факултет, или за подобра лабораторија. Значи, станува збор за друга перцепција на односот кон образованието. И нема друг начин, освен сериозна заложба од политиката. Значи, сега ќе се види искрената намера на владата, колку е спремна сега да инвестира во инфраструктурата, во подршката на оваа концепција, на ова што ние сме го напишале како луѓе. Или може би после ова ќе дојде некоја друга политичка структура која што ќе рече тоа не е добро, ќе правиме нов концепт. Тука треба да се направи еден концепт во кој што сите ќе се договорат дека тоа е добар концепт и дека за темата образование, здравство, правда не може да се менуваат темите на 3 на 4 години или на 2 години. Значи, тоа е некаква заедничка тема, тоа не е тема на која што сега работиме ние 10 луѓе, па потоа други 10 ке решат фрлите го тоа, не чини, ке напишеме ние нешто друго. Не, туку треба да се надогради или да се промени, да се подобри. Господи, збор за тоа. Та, ке мора да побрзаме. На почетокот некаде се согласивме и двајцата дека треба промени во образовниот систем и од оно што вечерва го слушнав од вас, морам да признам дека сте на добар пат и дека намерата ви е искрена. Меѓутоа, јас поимам малку поинакво мислење околу почетокот на овој концепт од кого треба што се почне. Према мене нелогично е вршењето на промена во образовниот систем, посебно за предметот историја, да се започне токму од најмладите. Мене ми се чини дека владата на Заев го избра основното образование, бидејќи во тие години се оформува националната свест за нацијата, за народот. Ако владата на Заев сакаше да направи промени, вистински промени, требаше да започне со концепт, со професорскиот и наставничкиот кадар. Најпрво, нив да ги описмени, бидејќи се уште ние имаме професори, кои што татковците им биле
уште добиле дипломи со два потписи уште од војната и така се заплеткале во тие и ништо друго не гледаат, освен, не знам на кој начин ја зеле дипломата и треба да се преиспитаат сите оние кои што имаат такви дипломи. Како што реков, најпрво нив треба да ги описмени и да ги оспособи за ваквите промени и преку јавни настапи и дебати, како што вие напоменавте, така подготвените професори и наставници, заедно со подготвениот наставен план и концепт, но и изготвената содржина за дотичниот предмет, посебно во историјата, да се прават јавни дебати, а на тие дебати да информираат јавноста за да можат родителите да видат кои ќе ги воспитува нивните деца, од што ќе ги воспитува и за што ќе ги воспитува. Вака мене ми изгледа како власта да ни нуди или се обидува да ни го продаде овој ваш нов концепт, кој што изгледа власта како што објаснува, вели, еве ви, ова затворена врека и во нејзи има една огромна количина на злато, која всушност тоа злато ја представува вашата искрена намера. И вела дека тоа злато ние ќе ги полиме вашите деца, а всушност внатре имаат ставено најотровна змија, а тоа е она намера и крајната цел на ова, како што многумина велат, а и ние често пати говориме, не народна власт, бидејќи знаеме на кој начин дојде. И на тој начин ќе им ги уништи децата. И сега прашањето последно ќе ви го постава, па ќе се надоврзите со вашето, моето последно прашање. Во пошироката јавност е сосема оправдан стравот од намерата и крајната цел на владата на Заев кој сака да постигне, а тоа е да му удоволи на сите барања на соседите. Потврда за стравот се чекорите кои во изминативе неколку години ги направи ова влада, а на штета на Македонија и македонскиот народ. Свесни сме сите, и вие добро знаете дека ова власт и со оваа власт ја изгубивме целата македонска историја. Го изгубивме идентитетот, постанавме граѓани, а не народ во собствената држава. Постанавме три коси црти. Дали Заев и неговата влада оставија простор да им верувате во нивната искрена намера? Кога сето ова што го набројав претходно, тие веќе го направија и доведоа Македонија во подчинетост. Дали вие не се плашите од фактот дека ве злоупотребуваат, бидејќи ова вие што сега го објаснувате, е многу посакувано од сите, од ученици, од родители, од наставници, од професори? Да, значи, е вака, прво ќе почнам со првиот дел од прашањето кој што го поставивте околу високото образование и дали не е погрешно почната промената. Гледайте, работната група во овие пет месеци не ги земаше само анализите што се случувале во овие 4 месеци. Току ги земаше и анализите што се правени од колеги во изминатите 10 до 20 години. Така да, ако мислиме ние дека пребрзо се прави ова и начинот на кој што се постапило, јас мислам дека пребавно се оди со промените во македонското образование. Значи, ова требало да почне многу порано, многу одамна. Се согласувам дека високото образование и реформите кои што треба да се случуваат таму се едни од најважните прашања. Значи, тоа е сериозно прашање, но тука сега се гледа и свеста на нас и како индивидуи, сите кои што работиме во македонскиот образовен систем, но и на институциите, колку сме ние спремни за промени, колку сме спремни да си го подобриме начинот на работа, колку сме спремни да го подобриме тој однос, да ги осовременуваме нашите наставни планови и програми. Сето тоа држи вода, јас се согласувам, затоа овој концепт тргнува во исто време и со трансформација на наставничките факултети, со координација добра на она што се случува во основното и високото образование, каде што се создаваат наставниците. Бидејќи наставниците во основно образование се создаваат на високообразовните институции. Така да, тука сте во право целосно, се согласувам дека треба да се реформира и тој дел и ние како работна група тоа го ставивме во концепцијата. Околу тоа, вториот дел на прашањето, дали верувате? Јас мислам дека на почетокот го кажав тоа. Јас пристапив како човек кој што работи во работната група кон институцијата Министерство за образование и наука. Значи, јас тоа така го гледам. И јас, мојот дел, може би тука и завршува како дел на оно што сум го дал како мислење во тој концепт. Како тоа понатаму
ќе се имплементира. Дали ќе се имплементира? Сигурно назад, доколку таки има промени, ние како работна група би го менувало или би ги менувале работите внатре, но дали ќе се прифати? Мислам дека тоа многу ќе зависи од сето ова што се случува сега деновиве со дебатата, ќе се видат коментарите на сите загрижени страни, на сите институции. Ние имавме вчера средба со градоначелниците, разговаравме, имаме средба со наставниците и директорите, имаме средба со историчарите. Значи, тоа го закажува Министерството за образование и ние како работна група се појавуваме, одговараме на прашања, поставуваме и сакаме да имаме и да дојдеме до заедничко разбирање и да веруваме сите заедно дека создаваме подобар образовен систем. И јас така пристапив, верувајте, значи пристапив кон влада и кон министерство кое што се создадени од буџетот на граѓаните. Значи, јас тоа не го гледам кој во моментот лично се наоѓа на неква позиција. Не, туку го гледам како професионалец кој што сака да даде свој принос и тоа ќе го направам секогаш, кој ќе ме повика државата, доколку мисли дека можам да дадам свој придон. Тоа е, ете, мојот одговор за крај. Ви благодариме што одвоевте време и бевте дел од Македонски корени, господине Барбареев. Ви благодарам многу и на вас. Ни причини задоволство разјаснувањето околу сето ова што го говоревме. Верувам со задоволство на и слуша и нашите слушатели. Ви посакуваме успех во намерите за подобро воспитно образовен систем во Македонија. И секако со желба да се чуеме повторно во догледно време овде на Македонски корени. Многу поздрав, секое добро. Уживајте го остатокот од викендов. Пријатно и секако. Ви поздравувам, ви посакувам убав вечер и се надевам дека ќе се слушниме и видиме. Пријатно.